25 април. 10 мај е капка вода нема. Тоа е полето што Од тука до Привачево нема вода. Нагоре. Сликај надоле. Од Привачево надоле едно треба да дојде. Целото поле е тоа. Значи, овој е каналот, мислам, главната вада што треба да водата да ја доведе. Е колку е чистено водостопанството. Ни ископана, ни Колку е чистено, не тегле. Ќе ви давам после и видеозапис од каналот колку беше чист. Значи, пун фекалии, ќе видите, ние го чистивме. Водар нема у Привачево. У Привачево е село, има колку таму, 1000 декара, колку тоа ќе испадне, 100 хектари површина под ово, немат водар. Водна заедница не функционира. Новиот директор катастрофа, не е излегнал на терен да дојде. Претходни директори колку толку облече едни чизми, дојде, прошетаја ме. И да има туку и постари луѓе знаат. Не доваѓа, ние му се јавуваме, видете со шефо, видете со водаро, а стварно е проблем. Овај проблем прв пат се јавува. Од годините, значи, ние си одсејувавме до 10 мај. 10 мај е, може да видите што е посејано тие 10 декари. Цело поле што е до Привачево тоа, цело. Надоле целото стое и од тука до патот за Кочани, 500 декара исто. Катастрофа. Не знам што да правиме, дека се жалеме. Натрча водата тука и сега ќе ви покажам снимката од каналот. Значи, водата натрча тука по ово, не е исчистено. Напунија се нивите, сега не знам што да ги правиме. Да ги тие ниви сите беа пуни води, може да се забележи, сега немат вода. Не знам што да ги правиме. Катастрофа. Не знам друго. Те тука има и постари човеци знаат. Додека не. Од кога Ако да не ве водам у друго поле доле да видите. Исто, секаде, секаде. Да не ве водам и надоле да видите. Секаде. Катастрофа. Катастрофа. Одговорни, нема, никој не одговара. Еден водар имаме. Еден водар имаме. Заев метлата нека ја проба прво кај нас тука. Е така, има добар терен за работа. Нека мете. Не метла и стап ќе му дадеме. Плата нема, 20.000 плата. Е така. Нема ништо. Нека дојде метлата, нека си ја проба тука убаво. На тие двојца водари зимале со 17.000 плата, со 12.500 и намале. 12.500 и они се демотивирани, не и се работи. Што си управо. По договор на дело секретарки примани со решение у водна заедница, таму има пари за тие. Две секретарки нови, вработување. Парите ни ги зимат од тука, у Скопје ги носат. За сите да има за ниво на Македонија. Кај нас инвестиција ништо. Катастрофа. Погледни ја вадата, оди тука да видиш само те. Да, вода треба да тегле. Надоле, те така, убаво. Да видиш вадата која е исчистена, направена, до терен. Е, и таа вада си имаме, и таа вада е главна. Што си испразнија? Високо е. Кој е надоле да видиш, те? Лани го копале, јас за главно, него ископаа за 105. За 100 метра него. Канцелариите, кога јадиш канцеларија, пуни со администрација. Водари кај нас нема ни еден. Нима одговорен да дојде да види што е, како е стањето, каснеме со оризо, оризо е култура што уште една недела ако не посееме, треба да ни кажат да не сееме више. Тоа е толку со оризо. Завршена работа уште 10 дена.